Цел да најавиме еден прекрасен настан кој што веќе има своја долга традиција, а јас би рекла навистина допринесува за се она што се нарекува културен или музички живот тука кај нас барем во градот Скопје. Нуди навистина прекрасна програма и верувам дека на едно место успева да ги собере љубителите на блуз и сол музиката. Станува збор за 21-то издание на Blues and Soul Festival кој што редовно го организира дирекцијата за култура и уметност на Скопје, а преку разговорот во продолжение вие ќе можете да дознаете што се ќе се најде во рамки на овогодинешната програма, па како што кажав, се надевам дека тоа ќе биде инспирација и самите да отидете да погледнете и да уживате во она што овој пат ни го нудат организаторите и секако учесниците. Но оваа тема денеска разговарам со моите следни гости, па тука ќе им посакам добри деде на Иво Солдатович, програмски директор на настанот, а воедно и член на составот Летечки пекинезери, верувам да доволно добро познати, и добри деде за Никола Петровски, кој што е делот In the Mood, составот што ќе биде дел од овој настан. Добре дојдовте, ви благодарам што сте дел од Македонија денес. Да. Имаме убава тема за разговор. Како што реков, настан кој што си има своја веќе долга традиција, сепак се одржува по 21-ви пат. Па, предпоставам, одново беше предизвик да се организира сето оно што ќе исполни овој пат музичката програма. Одново и на сите останати кои работат, кои се дел од Blues и Soul фестивалот, а мене ми е од прва, бидејќи ми е прв пат, ме понудија, ме викна на состанок и ме праша да зборуваме за еднината, ја го прифатив со станокот и ми рекоа дали сагаш ти да го... да бидеш селектор на фестивалот, реков зашто да не ќе пробам. И мислам, кога, се што останува збор за музика и музика која ми се допаѓа, нема причина да одбијам воопшто никаков ангажман. И така прифатив и е... Мислам, уште не е почнато, ќе биде вечер, а и јас свирам дел од бендот, така да едва чекам да дојде вечерва, па да почне све да тргне. Знам дека за музичарите тоа е најубавиот дел. Мислам, важна е организацијата, меѓутоа моментот кога сте на сцена, тоа е она што најмногу сакате да го правите. Да, вие овој пат со поделена улога. Оно што Никола сакам да го прашам, In the Mood функционира веќе полго време, 2009 година, ако не се лажам, формирани. Пред малку по-детално да зборуваме за вашата работа, генерално ме интересира кој е вашето мислење за начинот на кој што е прифатена оваа музика кај нас. Редовно се отвара таа тема што доминира кога е во прашање музиката, што се пласира на медиумите, што е тоа што младите сакаат да го слушаат и го имаат формирано како свој музички вкус. Меѓутоа, тоа што постоите долго време, дали говори дека сепак има публика што ја сака и почитува оваа музика? Нашето искуство говори дека добро е прифатена музикава, пошто 8 години веќе непрекинато свириме, имаме настапи. И неочекувано е тоа, пошто нели дека има некое размислување дека кај нас не е популярна блуз музиката, но има многу луѓе што ја сакаат. И мислам дека сме еден од ретките градови Скопје во Европа што речи секој ден во неделата можете да најдете по една блуз свирка барем во градот, што е стварно редкост. Да, ова е убаво да се слуша. Да, со години тоа го има кај нас. Тоа што значи многу градови дека... поголеми од нас не може да се пофалат со такво нешто. Да, сепак не станува збор за комерцијален тип на музика во никој случај. Мислам каде и на светот да погледнеме. Пријатно за уши, пријатно за пиење уз неа и така. Да, секогаш за овој тип на музика се карактеристични оние, така да се изразам, поинтимни свирки со не, еве да кажеме, огромен број на луѓе присутни, туку помала бројка на луѓе, такви клубови, такви места, такви простори. Да. Имаме ли ние и услови, убав амбиент за сето тоа? Па се има, да. Сега клубови малку фалат, ноќни клубови прави за вака музика, за цел состав да речеме од 4 луѓе па нагоре. Ама, во принцип е добро. Добро е, нема, не потреба се жалиме. Бишно има ентузијасти. Да, има ентузијасти. Да, си уште се, навистина, тоа е зборот ентузијасти во поголема мера, отколку што... На таков аспект функционира оваа музика. Да, како што кажавме, тоа е тоа. Ово е тој тип на музика. Да го представиме малку подобро и самиот состав, In the Mood, кои се сите членови, кои се инструментите кои што се делат? Да, In the Mood почнавме јас и Сашо Ѓорѓевски, значи он свири на армоника и пее. Кој дуо почнавме акустички, се уште функционираме така. Меѓувреме имаме соработување со повеќе музичари, дали како електричен бенд четворица, петмина, а за овој фестивал првпат настапуваме вака проширен состав во 9 мина души. Негова е заслугата, пошто он негова беше идејата. Така да имаме четворица дувачи, он ќе свири кларинет, имаме уште труба, тромбон,
саксофон, ќе има и клавир и нормално контрабас и тапани. Да, е сега сето тоа проширен состав, претпоставувам значи поинакви аранжмани. Не исто кога е помал и поголем составот, така што како сето тоа се подготвуваше, колку повеќе луѓе, толку потешко. Не проблем, меѓутоа е потешко да се синхронизираат сите тие. Проблем е, збор, не, нема да представуваме. Проблемот, ако има решение, онда ќе да. Не е така тежок збор, да се каже. Точно, ќе ја делите сцената, како изгледа подготовките за сетот? Во конкретно услови, како Македонија, што има долго време и редко да најдеш поголем состав, све се помали состави, бидејќи стварно е поедно по-лесно за одржавање, општо по-ефтино и така натака. Не, неаме баш големи услови. Се, која ме назначија како селектор на фестивалот, прво нешто и стварно желба ми е да се од старт да се мотивира македонската музичка сцена. И се не ја да ги покранам они да дојдат двајца да свират кој што си свират и ги гледаме цело време. Мислам, јас сум им публика секојаш. Него да го збогатиме, го направиме звукот голем да биде баш сценски, да биде фестивалски. Ги прашав сака, сакам ја. Му се јавив на Владо Николов, он е, Владимир Николов, он е наш опасен аранжер. Мислам, апсолутно за човекот треба друга емисија да збориме само за него. Прифати, него му се свиѓаше идејата и му реков да соработуваме на наредни години и така натака. Него му се допадна, прифати, ги распише он аранжманите што се за бендот, се соберав на работа, мислам, вчера имав на последна проба. Звучи совршено, е, два чекам да дојде. Ноќва, да се подстени. Како е за вас чувството да се извидува ваков тип на музика? Знаеме дека не е автентична за ова подневје, не потекнува од кај нас. Нас не е секогаш полесно на нашето. Меѓутоа, како е да се извидува овој тип на музика? Дали морате буквално да ја следите, да ја слушате, да бидете во текст со сето тоа што се случува на светската сцена, за да можете и вие тоа да го правите на добар, оригинален, автентичен начин? Значи, на вистина тоа да биде блуз или сол? Абсолютно, за да звучи барем приближно на тоа како што треба аутентично, мора да слушаш, да сакаш музиката, пошто не може да се научи, знаеш, на памет, не е таков тип на музика, знаеш, ко поп музиката, знаеш, класични песни, да, него преточно ентузијазам да се сака музиката, се слуша и тоа е тоа. И не мора, не бара некоја голема, се ти да си најголем мајстор на својот инструмент, па така мора да свириш. Тоа се осеќа само преку љубовта на музиката. Да, навистина е така. Не се потребни зборови тогаш кога се настапува и кога се свири. Да. Публиката така го чувствува тоа преку музиката. Да позборуваме малку за самата програма. Како и секогаш, странски имиња се дел од програмата на Blues & Soul Фестивал. Ова е уникатна можност за тие што сакаат ова музика да ги слушнат тука кај нас во живо. Па можеме ли, ако не сите, барем дел од нив да споменеме, кој што ќе се викендов присутнат? Фестивал сам по себе треба да означува нели да се соберат луѓето и да уживаат у некаква понудена програма. Пред 2000 години тоа на раз со лавови се забавувале, денеска се забавуваат поише со музика луѓето. А која постои, значи секоја земја си има своја локална сцена. Е се од секоја локална сцена има некои исклучоци кои што се стварно добри и е, мислам, која би имале бесконечни финанси, ја би сакал да ги донесам сите најдобри, да сите ја да ги гледам, остатокот од земјава и општо публиката на фестивалот. Ама со можностите даваат идеи, ограничените можности даваат пошироки идеи, така да се спојува нешто што е подеднакво добро кој би бил милионер. Така да, бидејќи сум како музичар и така малце и продуцентски му пристапувам на фестивалот, ме интересира и аналитички малце музиката на страна од само чисто програмски. Оваа година е така европски е фестивалот, до година не се знае како, значи има време 12 месеци да се осмисли све, а пак да биде интересно, ќе обавезно да има и до година македонски, сега се останам за годинава. А кој што си имам пријатели, така они ми сугерираат разни музики. И ја тоа го преслушав, прегледував и заедно со собственото мислење и туѓото се случи оваа програма. А после In the Mood вечерва се Trickbag од Шведска, што се стварно шоубен, добра джамп блуз
е весело, изгледа добро сценски, не сум го гледал во живо, сум го гледал. За среќа имаме модерна технологија, па може да све да се види. Значи тоа што имам видено, ме многу ми се допаѓа, мислам дека ќе биде одлична спојка вечер во тоа. Утре е една грчка ноќ, што е Triple Fred Band е грешка у печатање, односно моја, пошто мене ми избегало пред финалното, е се само Triple Fred, значи они не се бенд, туку се они шесторица добри пријатели. Фред е праг на гитара, па е затоа, и тројца гитаристи се, и они ќе се подалат во два бенда утре вечер. И на крај ќе има плюс уште еден као джем сешн, што значи дека сите заедно ќе свират, и тоа утре ќе биде цело вечерна грчка ноќ со апсолутно најдобрите од Грција. И недела е Матијаш Прибојски, он е усен армоникаш, пејач. Он е виртуозна усна армоника. Маѓарска е близко, значи можеше да дојде лесно оде без некој поголеми потешкоти. Него ми го предложи бившиот селектор на фестивалот Васи Ивановски. Фала за тоа. Тоа ќе биде само еден концерт во ноќта, пошто е недела и тамана така, порано заврши, луѓе да си да порано дома. Да бидат подготвени за следната работна недела. Да, како што кажав на почетокот, сепак не е лесна задачата да се одбере, немате бесконечни можности, буџетот е ограничен, условите се ограничени. Сме гледале на вистина супер имиња од овој свет и во текот на минатите изданија. Па, генерално, вие споменавте, не само во Македонија е добра сликата, според оно што вие го кажавте, за начинот кој што се третира оваа музика, но како е во Европа, постои ли некој место каде што забележувате дека на вистина се става акцент на оваа музика и во буквална смисла се негова и се почитува? Затоа што гледам имиња на вистина од различни земји, Шведска, рековте, Унгарија, Грција. А сите се, мислам, апсолутни се звезди во својот жанр во собствените земји. Моментот е што блуз музичарите се скромни во своите барања, но сепак и они треба да бидат до негде платени. И од каде, од колку подалеку сакате да донесете некој музичар, толку повеќе пари требаат. А пропо тоа што нема од Америка да речеме музичари, што е колевка на блуз музиката. Тоа не е намерно направено да нема, него се поставам заради средства. А инаку за Европа, тој бенд што настапува после нас, Трибек, да речеме, тој е еден главниот бенд што ги прати американските музичари кои доаѓаат во Европа, значи. Пошто они не патуваат со цели состави, да речеме, само пејачот и американчот и си наоѓаат бенд тука. И они се, да речеме, толку им веруваат, баш ќе имаат и снимуваат албуми со врни имиња таму. Така да има добра програма ова година, ја барам мислам. Да. Само уште накратко што се однесува до авторска музика која што е двагов тип. Кај нас какви се можностите? Еве, и да предпоставиме дека е создадено некое вакво дело, за каде тоа сето тоа да се сними и да се спакува, заради тоа што и тоа не е лесно. Можностите се подобри од кога е да било. Да. Треба да смисли само. И да имаш инспирација, да имаш. Значи сепак креативниот дел, да, значи можности за снимање албум сега има кога е да било подобро. Да. Одлично. Јас ви благодарам. Се надевам, како што реков, дека ќе ги инспирираме луѓето па да дојдат и да слушнат добра музика. Само уште еднаш да споменеме Станица 26. Станица 26 секоја ноќ ќе биде од 9 часот, односно 21 часот. И ја молам публиката да биде на време, како би можеле да програмата да ја тераме по план. Влезниците за вечер чинат 300 денари, има во Југотон и на врата, исто чинат, а за утре и задутре по 200 денари се. И сакам само да се заблагодарам, ако може, на Министерство на за култура и да. Град Скопје, кои се покровители, и на шведската и маѓарската амбасада во да. Скопје. Сакам само за крај да прашам, вечерва, барем дел да ни споделите од програмата, тие кои што ќе сакаат да дојдат во што се ќе можат да уживат, дали ќе можат да слушнат и нешто што веќе го слушали, што е познато од овој тип на музика, или сепак оно што ќе го слушаат ќе биде ново, нов тип на аранжмани, нова музика, што ќе биде на програмата? А има познати песни, што ги слушале, ама аранжманите се различни. Самиот факт што има 9 луѓе на сцена, сосем го менја. Звучи моќно. Значи, звукот го менја. Ке биде игриво, ке биде забавно, ке биде блуз. Да. Едва и чекам да се случи. Значи, ветувам добар настап ноќва на двата бенда. Да, тоа јас ви го посакувам, да имате добар настап, публиката на вистина да ужива. Хала. И убаво да поминат сите овие денови од Blues & Soul Festival. Хала. Ви благодарам многу уште еднаш. Добро.
Да. Ќе направиме повторно тука некаде кратка пауза, одиме со музика, а потоа, како што најавив, имаме и ексклузивни гости понатаму во нашето студио. Овој пат доаѓаат во Русија како дел од проектот Иван се враќа дома. Уште малку преостанува до крај на театарските представи кои што можеше да ги погледне скопската публика, но сите детали ќе ги дознаете доколку до крај останете заедно со нас и со Македонија денес.